Со 450.000 евра европски пари, општините Штип од македонска и Брезница од бугарска страна ќе развиваат култура и бизнис. Основата ќе бидат мултимедијални центри кои ќе се градат во двете општини. Во Штип центарот ќе се гради на површина од 650 метри квадратни во некогашното летно кино. Треба да формираме, односно да регистрираме кластер на креативна индустрија. За креативната индустрија многу малку некои од нас знаат, меѓутоа тоа ќе ги опфати сите оние фирми кои што се бават фактички со иновативна дејност. Овде влегува архитектурата, издаваштвото, филмската уметност, драмската уметност, поетската, сликарството и така натаму. Во Бугарија акцентот е ставен на Народното читалиште во Брезница. Ние ще изградиме читалището. Целосно ќе го реконструираме читалиштето во најголемото населено место во општината Брезница, со што ќе се создадат услови за развој на културата и бизнисот, а со тоа ќе се подобрат и условите за живот на населението. На бизнеса и по този начин ще дадеме една по-друга услуга на населението. На овој начин, општините се надеваат дека ќе ги поврзат локалните бизнисмени и ќе створат база за натамошен развој на Штип и Брезница. Али најголемата придобивка од се, од овој проект ќе имаме ние граѓаните на Штип и граѓаните на Банско, затоа што ќе се доближиме повеќе, ќе се запознаеме уште повеќе, а соработката ќе издигнеме на највисоко можно ниво, која ќе оди не само во овој правец, туку и во правец на развој на економските односи. Инаку, проектот е дел од ИПА програмата за меѓугранична соработка. Вредноста е во висина од 450.000 евра, од кои 300.000 се обезбедени од европски фондови, од нив 150.000 евра се за Штип, исто толку за Брезница.